Оваа недела е клучна за граѓаните и Република Македонија и ќе реагираме во секунда. Треба да останеме будни и да следиме се што се случува, да не дозволиме мешање во внатрешните работи од страна на соседните држави, порача организаторите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Апелираат на масовност на протестите, бидејќи очекуваат пред Великден да се направи обид да се изгласа претседател на собранието кој не се дистанцирал од тиранската платформа, па затоа да се премине кон избор на нова влада. Наредните неколку денови, понеделник, вторник и среда, да следат се, да бидат будни, да бидат на готов, што се вика, бидејќи во минатото сме виделе како токму пред големи христијански празници, по игра на случајност, најразноразни планери на кризи и сценарија се обидувале да подметнат своји отровни планови во Република Македонија. Но ние не се откажуваме, туку напротив, продолжуваме, бидејќи покажавме дека можеме и 200.000 да бидеме на улица и со многу љубов, со позитивна енергија, со многу достоинство да го артикулираме нашиот глас и да кажеме дека ние сме за заедничка Македонија. Покажавме дека можеме 200.000 да сме на улица, не насилни, не деструктивни, туку да апелираме на разум и на конструктивност и да нагласиме дека никој не смее да се игра и да не подценува нас, да ги подценува сите граѓани на Република Македонија и да се обиде преку измама да им наметнува своји планови и своји политики. Од граѓанската иницијатива велат дека ќе протестираат се додека е потребно, не одстапуваат од барањата, не за бинационална држава, туку за зачувување на мултиетничка и унитарна Република Македонија. Ниту еден граѓанин во Република Македонија не гласаше за тиранска платформа. Над 1.100.000 македонци беа измамени и шверцерски им се подметна документ изработен во соседна држава кој има за цел да ја одреди судбината на нашата држава. Тоа никој разумен граѓанин на оваа земја не може да го прифати и не смее да го дозволи, а ова особено се однесува до политичките лидери кои се обидуваа да подметнат еден ваков документ, вели Илиевски. Организаторите најавија дека протестите продолжуваат и во наредните денови. По 42 пат повторија дека ќе останат на улиците се додека не се прифатат нивните барања, отфрлање на тиранската платформа и влада која што ќе работи според програмата создадена овде и според програмата за која граѓаните гласале за време на изборите.